Функционерите на ДУИ ги доставија нивните неотповикливи оставки до владата, потврдија денес од партијата. Во писменото соопштение е наведено дека ДУИ не е причина за кризата, туку е глас на разумот и жртва на девалвација на пржинскиот процес. ДУИ одлучи да ги повлече своите членови од извршната власт, затоа што нема да го толерира уништувањето на процесот, загрозувањето на суверенитетот, инсталирањето на сцена на полтроните на подземјето, пишува во писменото соопштение. Во соопштението и денеска нема детали за нивните планови, ниту пак детали за односите со коалицијскиот партнер. Посочува дека лидерот Али Ахмети ќе одлучува за натамошните чекори. ДУИ ги повика и специјалниот обвинител, веднаш да се вклучи во истрагата за материјалите кои протекуваат во јавноста. ДУИ бара од локалните институции, особено Министерството за внатрешни работи и јавното обвинителство, да преземат итни мерки за да ги уапсат фалсификаторите, дистрибутерите и издавачите на монтираните материјали, а во исто време како последица на институционалната слабост и политичките манипулации, ДУИ веќе не презема никаква одговорност за излегувањето на ситуацијата од институционална контрола и можноста за индивидуално спроведување на судот и правдата. Меѓународната седница се воздржува од коментари за одлуката на партијата да ги повлече своите министри, само една недела пред официјалното распуштање на собранието. Дел од амбасадорите чека да ги слушнат причините за донесувањето на одлуката, додека други не сакаат да коментираат. Меѓународниот фактор беше директно инволвиран во пржинскиот договор за излез од политичката криза. Доколку од владата си заминат третин од министрите, нивните места може да се пополнат со други и тоа ќе се смета за владина реконструкција.